Низ градината. Александър Саша Трайковски. Уау! Уау! Низ градината цветна. Трчкаат дечиња со ноѓињата боси, а свежо набраните цветови ги ставиле во своите буйни куфси. Тревата пак послана, како тепих мека, да си играат дечињата на неа, нестрпливо и со радост ги чека. Некои пак ливчињата едно по едно ги бројат, а други пак се решиле планови за својата иденина да кројат. Радосни, среќни и весели, играат и песни пеат. На шегите и досетките детски заедно им се смеат.